Како што не одговарале бугарите што ги кршеле македонските клубови во Благоевград, така треба и Ламбе Албаковски да биде ослободен. Напре потек патриотски, според мене, јас го поддржуваме на стан. Ти е правно заштитен клубот Ванче Михајлов, кој подпишал и дали ги почитува сите правни сегменти за негово отворање и поради тоа сакаме да се повикаме на правдата. Нешто што не е правно поврзано и што е провокација за македонскиот народ, особено за битолчани, повикуваме на слобода на Ламбе Алабаковски. И поради овие факти испраќаме апел до цела јавност да се борат против новиот фашизам, а ние ќе го погазиме тоа.